Денешниот празник Успение на Пресвета Богородица со црковно-народен собир се одбележа во манастирскиот комплекс Свети Атанаси во Лешок. Празнувањето започна вчера во попладневните часови со празнична вечерна богослужба, на која чиноначалствуваше митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф, а продолжи денес со света литургија, на која служеа свештенослужителите на Тетовското архирејско наместништво. Празникот Успение на Пресвета Богородица или Голема Богородица е посветен на смртта на Марија, мајката на Исус Христос. Како што вели нејзиниот тропар, во Рождеството детството си го сочувала, но во Успението светот не си го оставила, Богородице, си се претставила кон животот, мајко на вистинскиот, на суштиот живот. И со твоите молитви се избавуваат од смрт нашите души. Всушност, таа светот никогаш не го оставила, туку будно бдее над спасението на сите луѓе, и колку многу спасила, и колку многу исцелила, и колку многу за различни маки го помолила својот син, зашто од неа поголема посредничка не постои. Меѓу нас луѓето и Бога, посилна и поголема посредничка од Мајката Божја не постои. Ете така, сите ние кои што се собравме денес да го прославиме нејзиното чесно Успение, да се радуваме за неа и да се радуваме во неа и да ја молиме да го моли Бога за се целиот род човечки и да биде постојано со нас во сите неволји, беди и маки до преобразбата на овој свет. И покрај пандемијата, со почитување на мерките, верниците останаа верни на традицијата за празнување во Лешок, востановена пред многу години. Еве, денеска постарите, повозрасните доаѓаат, сите дека младите, можеби е грешка што се толку упуштени према пандемијата, ама тоа е, друго нема што се прави, сепак вера ни е да појдеме, да запалиме по една свеќа за здравје, да се помолиме уште побрзо пандемија да ни замине. Убаво, весело, весело. Ја многу сум овде одамно, многу одамно. Туку рече останав овде да помагам на црквата, на манастирот. Сега веќе дојдов во години, оставив тоа на помладите. И така, весел ден за православието. Верниците денес ги посетуваа двата црковни храма на манастирскиот комплекс, подигнати во чест на Свети Атанаси и на Пресвета Богородица, и палеа свеќи за здравје. Инаку, Голема Богородица е домашна слава на многу православни семејства. На празникот му претходи двонеделен пост.